Пожарот кој што веќе неколку дена беснее на планината Серта продолжува и понатаму да гори. За жал не успеваме да воспоставиме контрола врз истиот, бидејќи теренот е исклучително лош, има многу трња, многу грмошки, многу густ терен, испресечен со долови. Високата температура и ветрот кој што го менува правецот дополнително го отежнуваат гаснењето. Рано наутро гасневме со еден полициски хеликоптер, веднаш потоа и со два армиски хеликоптери, а нешто подоцна со два ер трактори на Дирекцијата за заштита и спасување. Но покрај тоа, за жал, огнот повторно гори. Војската е активна на терен, 103 војника активно учествуваат во гаснењето на пожарот, како и 30 припадници на МВР кои што дават голем допринос и помагат на локалните територијални противпожарни сили од Неготино и Кавадарци, на кои што исто така и помагат и доброволци од локалното население. Контролата врз овој пожар нема да биде воспоставена денес, гаснењето ќе продолжи во текот и на денешниот ден, се додека тоа го дозволува видливиот дел од денот, а рано наутро ќе продолжиме гаснење со хеликоптери и со ер трактори на Дирекцијата за заштита и спасување. За сите нови информации благовремено ќе бидете информирани.